Бесплатни мамографски прегледи во Струмичката болница за членките на Сојузот на слепи лица од Струмица. Во пресрет на денешниот Светски ден на белиот стап, тимот од јавната здравствена установа им излезе во пресрет на жените од ова здружение, од каде покажале голем интерес, а каде предрасудите се веќе минато. Од болницата велат дека и понатаму ја продолжуваат соработката и дека постојано им стојат на располагање. Заинтересираноста на бројот е голем, па се надеваме дека сите што ветија дека ќе дојдат, во наредниот период ќе дојдат да го направат истото. Едноставно, предрасудите за нив останаа во минатото. Не постои сомневање дали може или не може да се снима. Сакаат и ќе дојдат. Докторите од Струмичката болница кои имаат соработка со офталмолози од цела Македонија и денес заедно реализираа прегледи и оперативни зафати на пациенти кои тука доаѓаат не само од југоистокот, туку и пошироко. Внимаваме да не ги нарушиме нашите стручни протоколи. Сите заинтересирани лица кои имаат помалку од 45 години, правиме само ехо преглед на дојки, а на постарите правиме заедно ехо преглед и мамографија. Значи, нашата соработка продолжува, тие се добродојдени кај нас со сите наши материјални трошкови и ги прифаќаме целосно да им помогнеме. Овој ден денес ќе се одбележи низ цела Македонија, а во организација на Националниот сојуз на слепи лица, кој ги застапува интересите на повеќе од 2550 слепи и слабовидни лица.